Наместо одговорно и посветено работење, граѓаните добија 3,5 години промашени очекувања, истакнаа денес од Општинската организација СДСМ Штип. Велат дека граѓаните заслужуваат чесно и транспарентно водење на општината. Изјава. Дадовме својата доверба на Јорданов да ја води општината. Но наместо одговорно и посветено работење, добивме 3,5 години фушерај, скандали и промашени очекувања. Граѓаните на Штип заслужуваат чесно и транспарентно водење на општината, а не предизборни спектакли и лажни ветувања. Бекатон градоначалникот не може да ја испере својата неспособност со неколку панично започнати градежни активности. Народот гледа, народот не пие нафта. Овој пат нема да дозволи повторно да биде излажан.